Добре дојдовте во уште едно издание на емисијата 360 степени на Алсад, во која ќе разговараме со премиерот и лидер на СДСМ Димитар Ковачевски. Средбата на Ковачевски со лидерот на ВМРО-ДПМН и Христијан Мицкоски, одржана пред два дена, донесе нова динамика на политичката сцена. Таа се чувствува и денеска во размената на пораки меѓу засегнатите табори, но за јавноста останува тешко да проценува дали заплетот од средата ќе води кон расплет со враќање во познатите ровови или отворање пат за договор кој ќе значи изгласување на уставните измени и влез на ВМРО-ДПМН во владата. Дел од ова ќе се обидеме да одгатнеме од разговорот со премиерот Ковачевски, кој почнува по рекламите. Се враќаме во студиото. Два дена по средбата со председателот на ВМРО-ДПМН е Христијан Мицкоски, која донесе возбуда на статично поставената сцена до тој момент, во 360 степени гостува премиерот и лидер на СДСМ Димитар Ковачевски. Добро вечер, добро дојдовте. Добро вечер, благодарам на поканата. Една напомена на почетокот, за тие што не гледаат, интервјуто го снимаме пред закажаните состаноци на извршниот и на централниот одбор, а терминот на емитување некаде предпоставено во период кога или би привршувал, или е веќе завршен централниот одбор, така што добро е публиката да го има тоа предвид. Премиере, од ВМРО-ДПМН денеска вела дека Ковачевски не знае каде тера, апропо оваа информација, дека сте закажале седници на извршниот и на централниот одбор, зашто сте ги закажале да се расправа за предлози што веќе сте ги одбиле на лидерската средба. Па зошто ги закажавте извршниот и централниот одбор? Најпрво, уште еднаш сакам да ви се заблагодарам за поканата во вашата емисија. И благодарам што и самите напоменавте, и треба да се напомене дека емисијата ја снимаме пред отпочнувањето на состаноците на извршниот и централниот одбор на СДСМ. Јас прво мора да изразам задоволство од лидерската средба која што ја имавме со председателот на ВМРО-ДПМН, господинот Мицковски, која што на пресконференцијата ја оценив како потребна и која што ја оценив како средба која што даде добри резултати. Зошто? Бидејќи сите можевме да се увериме дека после средбата, во изјава дадена за медиумите, која што сите може да ја проследат, ВМРО-ДПМН го промени својот став и поддржува уставни измени, кои што уставни измени значат вклучување на други народи во преамбулата, делови од народи во преамбулата на нашиот устав, вклучително и на делови од бугарскиот народ. И тоа е промена на позицијата која што ВМРО-ДПМН ја имаше. Второ, при подготовката за таа лидерска средба, јас и на пресконференција го кажав, дека гледајќи го дискурсот кој што го имаше ВМРО-ДПМН, сватив дека тие сакаат да бидат дел од власта, дел од процесот, и сметав дека треба да се понуди едно широко обединување на македонската политичка сцена, бидејќи овој процес на евроинтеграција е широк обществен процес на целото општество за сите граѓани. И затоа понудив ВМРО-ДПМН да биде дел од владата. Прво да го отвориме уставот со две третини, сите заедно. ВМРО-ДПМН да влезе во владата и тоа 50% од министерските места кои што ги има Социјалдемократскиот сојуз да ги отстапи на ВМРО-ДПМН. Сметам дека е тоа најфер, братски, пола-пола, за да може да види народот дека се работи за искрена намера, бидејќи јас сум кажал многу пати, ова не е борба за власт, ова не е борба за политички поени, ова не е борба за рейтинг до наредните избори, туку ова е практично работа за носење на одлука која што ќе овозможи Северна Македонија да ги продолжи, да го продолжи својот европски пат и до 2030 година да станеме земја членка на Европската унија. Е сега лидерската... И дополнително, што е исклучително важно, и условот кој што го имаше председателот на ВМРО-ДПМН, да во таа влада, од нему познати причини, не учествува партијата ДУИ, исто така беше прифатен на самата пресконференција преку сообщение од портпаролот на ДУИ од самата партија. Да. Со тоа сметам дека сите барања
кои што беа поставени практично во текот на целиот изминат период, се исполнети во делот на опозицијата, тие го сменија својот став и дури, со оглед на тоа дека процедурата го овозможува, уставните измени кои што ќе се направат, да важат од моментот на одржувањето на втората меѓувладина конференција. Ке зборуваме сега кој што мисли под ова што го зборува. Но уште еднаш да ве прашам, зошто ги свикавте извршниот и централниот одбор со оглед на тоа што лидерската средба заврши без договор? Значи, лидерската средба покажа дека има диаметрално променето мислење на партијата ВМРО-ДПМН, искажана преку јавната изјава на председателот на ВМРО-ДПМН на самата пресконференција, што дава нова динамика на политичката сцена во државата. Сметам дека за тоа треба да бидат информирани и извршниот, и Централниот одбор на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, исто како што пред лидерската средба, вие знаете дека ја имав состанок и на извршниот, и на Централниот одбор, и средба со коалицијските партнери, и средба со медиумите на кои што информирав во однос на наредните чекори кои што се однесуваат на исполнување на оваа наша обврска во преговорите со Европската унија. Како го коментирате нивниот став дека свикуваат извршени централен одбор откако веќе сте ги одбили нивните предлози? На извршниот и на централниот одбор ќе бидат презентирани сите детали кои што јавно беа соопштени на пресконференцијата, бидејќи јас не би се сложил со вашата констатација дека предлозите се одбиени. Сите предлози кои што ги имаше ВМРО-ДПМН се прифатени, па дури и предлогот кој што го има во однос на партијата Демократска унија за интеграција прифатен од страна на ДУИ со нивно соопштение. Така да сите предлози кои што, односно сите барања кои што ги имаше најголемата опозицијска партија се исполнети. Е сега, ДУИ вели, подготвени се да не бидат во влада или да поддржат влада без ДУИ, откако ќе бидат изгласени останите измени и откако тие ќе стапат на сила. Предусловот на ВМРО-ДПМН е да се гласаат останите измени, ама влегувањето во сила да биде одложено до моментот на влез на земјата во Европската унија. И тоа не е мала разлика. Значи, прво, најголема разлика беше, која што веќе не постои, обвинувањето и реториката на ВМРО-ДПМН е дека се прави бугаризација, асимилација, дека се нарушува идентитетот и така натаму и така натаму на македонскиот народ со внесувањето на деловите од бугарскиот народ во преамбулата на нашиот устав. И цела година од почетокот на усвојувањето на францускиот предлог беше таа реторика. Зада после лидерската средба сите се уверат дека тоа веќе е променет став, кој што е јавно искажан и уште еднаш на телевизиско интервју на председателот на ВМРО-ДПМН, со што веќе не постои според ВМРО-ДПМН, а никогаш не ни постоела, таа опасност. Ние имаме јасно заштитен македонски идентитет, јазик и култура во преговарачката рамка, потврден, за да не биде... да докажам само, потврден и преку договорот Фронтекс, кој што е подпишан на чист македонски јазик. Кажа ви на пресконференцијата дека голема, може би и најголемата европска држава, во наредниот период ќе донесе резолуција со која што го потврдува македонскиот јазик, култура, идентитет, како дел од идентитетот на Европската унија. Е сега, тоа се се многу значајни работи. Лидерот на ВМРО-ДПМН во тој настап што го цитирате, вели ние немаме проблем со Германија, ние нема да влеземе во сојуз со Германија, туку одиме во ЕУ, некако деломно релативизирајќи го значењето на резолуцијата што ќе го донесе, ќе донесе Бундестагот. Јас никогаш не релативизирам било што, било каква одлука на било која земја партнер, особено на едно од најпартнерските држави на Северна Македонија и едно од најголемите држави во Европската унија, па и во светот, според многу показатели. И затоа сметам дека како заклучок од се она што го слушнавме на пресот после лидерската средба е дека имаме заштитен македонски јазик, заштитен македонски идентитет, потврден со договорот Фронтекс, преку сите јавни изјави, целиот скрининг процес се одвива на македонски јазик, а кито се преведува на македонски јазик. Имаме потврда
од Европскиот Совет, имаме веќе подготовка на потврди од најголемите земји членки на Европската Унија, имаме подршка од сите стратешки партнери, јасно искажана, вклучително и Соединетите Американски држави, дека сега е моментот за продолжување на европскиот пат на државата со оглед на геополитичкиот момент во Европа и во светот, и затоа овој процес на разговори со ВМРО ДПМН на основа на она што беше кажано и на основа на се она што беше прифатено и од ВМРО ДПМН во делот на промената на нивниот став, дека тие немаат против влегувањето на деловите од бугарскиот народ во Уставот, заедно со други народи, нормално, и прифаќањето од страна на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и ДУИ да ги исполни барањата на ВМРО ДПМН и на нивниот председател, да имаме една влада во која што сите ќе учествуваат, значи прво да се донесат уставните измени, ВМРО ДПМН влегува во владата, таа влада го довршува процесот на скринингот, таа влада ги отвара поглавијата и јас сум убеден дека може да затвори едно до две поглавја од првиот кластер Fundamentals, таа влада да ги подготви наредните избори и после тоа граѓаните да го кажат својот финален збор на изборите. Сега Мицкоски вака вели, нема гаранција дека Бугарија нема да не оценува во текот на пристапните преговори, затоа да ги донесем уставните измени сега, а да се договориме дека одложено ќе влезат во сила во моментот кога ќе ги завршиме пристапните преговори, односно кога земјата ќе влезе во Европската Унија. И пак ќе ве вратам на едно од моите претходни прашања, тоа не е мала разлика поврзана со ставот на ДУИ кога тие се спремни да ја напуштат владата, односно да се формира влада без ДУИ. А тоа е моментот кога ќе се изгласаат уставните измени и тие ќе стапат на сила. ДУИ вели да стапат на сила, ние излегуваме од влада. Мицкоски вели да се донесат, а да стапат на сила дури кога ќе станаме членка на Европската Унија. И тоа не е мала разлика. Најпрво, стапувањето на во сила на уставните измени е регулирано во преговарачката рамка, каде што јасно стои дека имаме чист македонски јазик, бидејќи преговарачката рамка е на македонски јазик, таа е јавно објавена. Преговарачката рамка го заштитува македонскиот идентитет. Преговарачката рамка јасно наведува дека процесот на преговори започнува на 19 јули минатата година, што беше јавно во директен пренос, може да го видат сите наши граѓани, кога председавачот со состанокот, чешкиот министер, ги прогласува преговорите на Северна Македонија со Европската Унија за отпочнати и стои услов в кој што вели дека без дополнителна одлука ќе биде одржана втора меѓувладина седница откако Северна Македонија ќе го заврши скринингот и ќе ги направи потребните уставни амандмани за вклучување на други делови од народи во преамбулата од Уставот. Ако бидаме, и тоа е многу јасен процес. Ако бидаме прецизни, ставаме збор за пакетот документи, кој што вие предпоставам колоквијално го нарекувате преговарачка рамка. Еден од тие документи е преговарачката рамка. И ако сме прецизни, ова за што зборуваме, стапувањето на сила на уставните измени, не е дел од преговарачката рамка. Тоа е разработен во протоколот и разработен во заклучоците на Советот на ЕУ, не е дел од преговарачката рамка, но да, точно е дел од еден пакет на документи. Тој пакет на документи, Васко, е донесен од страна на 27 земји членки на Европската Унија и доставен до Северна Македонија од страна на Француското председателство. И сите земји членки и нивните представници јасно кажаа на пресконференции и во Брисел, и во други градови, и во Скопје исклучиво, дека не постои никаков друг услов кој што може да произлезе од преговарачката рамка. Билатералните прашања со Бугарија се дел од билатералните односи и динамика на односите кои што ние ги имаме со Бугарија. Затоа постојат формирано комисии кои што работат со членови со еднаков број, одлучуваат консензуално, заклучоците се имплементираат реципрочно и така натаму. Она што е дел од преговарачкиот процес е преговори со Брисел, не се преговори со Софија, и врз основа на методологијата која што вклучува
преговори по поглавја, групирани да. Во кластери, според најновата методологија. Но факт е дека се бара во добар дух спроведување на двата договора, и на преспанскиот, и на договорот со Бугарија. Во рамките на договорите се досега подпишани два протокола, веројатно ќе има и други, тука произлегуваат обврски за оваа земја. Така што тука една дигресија ќе ви направам, која што е исклучително важна. Добрососедските односи се основа на функционирањето на Европската унија. И тоа на вас ви е повеќе од јасно. Значи, држави кои што војувале помеѓу себе, вие, гледајќи низ историјата, што се случувало во втората, особено во првата светска војна, помеѓу Франција и Германија, тие сето тоа го надминале и денес се лидери земји во Европската унија, а Европската унија е една од лидерите како економска организација и политичка во светот. Што се случи после договорот од Преспа? Од држава со која што имавме спор, денес Грција е најголем поддржувач на европските интеграции на Северна Македонија. И затоа сметам дека добрососедските односи се основа на интеграција во Европската унија. И тука не мислам само на еден сосед. Тука мислам на сите соседни држави со кои што ние во моментов немаме никакви провокации. Но мислам... имаме односи кои што на вистина се градат на основа на проекти за едината. Не е коректно да се каже дека тоа е екстрахирано од европскиот процес и дека не. Односите со Бугарија, спроведувањето на договорот со Бугарија е дел од тој процес, се разбира. Е сега не на начин на кој што се поглавијата, кој што ќе биде дел од пристапниот процес. Мојата поинта е следна. Ако ВМРО-ДПМНЕ да инсистира на тоа, останите измени да се донесат сега, а да стапат на сила дури кога ќе станаме членка на Европската унија. Има ли опции помеѓу кои што може на некој начин тие стравови на ВМРО-ДПМНЕ да ги тргнат на страна? Например, политички заклучоци, политичка декларација на собранието во која што ќе се каже, откако ќе бидат усвоени уставните измени, дека ако во текот на преговорите Македонија, Северна Македонија, биде повторно блокирана од Бугарија поради прашање поврзано со идентитетот, уставните измени може да бидат реверзибилни, може да бидат отповикани. Значи, дали сте размислувале за такви варианти? Така сега. Значи, процесот на преговори со Европската унија и прифаќањето на преговарачката рамка е направен од страна на собранието на државата како врвно законодавно тело, представнички дом на граѓаните. Прифаќањето на преговарачката рамка беше направено со заклучоци во собранието, кои што заклучоци ја обврзуваат владата да се придржува и било која влада која што ќе дојде, да се придржува до заштитата на македонскиот јазик, идентитет и култура, за кои што не постојат компромиси во преговорите. И тоа го гласале сите пратеници. И македонци, и албанци, и турци, и бошњаци. Не гласа. Јас кажувам кои пратеници гласале. ВМРО-ДПМНЕ до сега нема поддржано ниту една стратешка одлука на државата. ВМРО-ДПМНЕ не го поддржа договорот Фронтекс. Добро, сакате тие да кажете... не влегува во сала да го поддржат договорот да Фронтекс, кажете, веќе едни, каде што такви... за прв пат имаме чист македонски јазик, заедно со сите други јазици на Европската унија, одобрен договор од сите земји членки, вклучително и Бугарија и Грција. Се обидувам да добијам некаков одговор кој би бил на трагата, ако навистина ова е сега главната пречка за да се стигне до договор, а одложеното дејство на уставните измени, дали постои простор за еве, може би повторување на дел од тие заклучоци кои што собранието веќе еднаш ги има донесено, за да и се удоволи на ВМРО-ДПМНЕ да го нема ете тој страх и да смета дека ете издействувало уште една гаранција. Вие може да се повикувате сега на нешто друго, а тоа е процедурата за носење на уставните амандмани. Во рамките на таа процедура, првиот чекор беше, бидејќи владата е подносител, првиот чекор беше формирање на работна група за изготвување на иницијативата за промена на уставот. Работната група ја подготви иницијативата. Таа е доставена до Министерството за правда. Министерството за правда ја доставува до владата. Владата ја разгледува и ја испраќа во собранието. Во собранието постои дефинирана процедура во рамки на која
се носат уставни амандмани. Комисија за уставни прашања, отварање на уставот, расправа, затварање на уставот и така натаму. Она што веќе е прифатено, а тоа е барањето на ВМРО-ДПМН, е да има завршни природни одредби, во кои што уставните измени влегуваат на сила по, односно, во моментот на одржувањето на втората меѓувладина конференција. Ама тоа не е доволно за нив. За тоа е во рамки на преговарачката рамка или на корпус од документи кои што вие така го нарекувате. Се надвор од тоа е прекршување на преговарачката рамка која што ние имаме добиено после 17 години чекање од Европската Унија. Јас сметам дека сега е моментот да се обединиме рамо до рамо, сите, да ја донесеме оваа одлука заради иднината на сегашните и идните генерации. Оваа одлука, Васко, е за граѓаните на државата. Оваа одлука е за обичниот граѓанин во државата. За оној граѓанин кој што станува секој утро оди на работа. Ова е за оние граѓани кои што работат во медицинските центри во државата. Ова е за наставниците одлука. Ова е одлука за младите. Ова е одлука за земјоделците. Ова не е одлука за една мала група на луѓе кои што и со Европска Унија и без Европска Унија живеат на висока нога, повисока и од некои земји членки на Европска Унија. Ова е за граѓанинот одлука. За обичниот граѓанин кој што си ја сака својата држава, кој што си ја сака иднината на своите деца да им биде во Европска Унија, ама во земја членка на Европска Унија, Северна Македонија. А не децата да им одат во тудина да живеат во Европска Унија, ама во туѓа држава. Да. И тоа го заслужуваат граѓаните. Ова е одлука на највредниот. И ова е одлука за највредниот граѓанин на државата. За оној кој што со труд, со пот, со мака, со работа, ја гради държавата вече 32 години. До сега ви беше тешко да го објасните тоа на јавност, односно на овие граѓани за кои што велите дека треба да се носи оваа одлука, тие беа во грч, во страв од тоа што следува во пристапниот процес. Дали... Тој грч беше една хистерија која што се правеше. Мене ми беше јасно тоа. Таа хистерија што се правеше од првиот ден на носењето на францускиот предлог. Па вие се сеќавате, не е помината ни година. Гилјотини се ставаа на площад. Судење се организираа на площад. Ке сме го изгубеле јазикот. Е него јазикот во Брисел стои македонски јазик на преведувачките кабини. Не знам дали бевте присутни на отварачкиот ден на скринингот. И уште стои. Ке сме го изгубеле идентитетот. Сите дојдоа тука да кажат, ние сме горди што македонците ќе станат дел од мозаикот на идентитетите во Европската Унија. Се зборуваше дека, чекајте сега, чекајте, ја имам лична димензија во ова, зашто јас бев обвинуван, дека со влегувањето на бугарите во уставот, ќе сме биле бугаризирани, ќе сме биле асимилирани. На таа пресконференција, после лидерската средба, нема ништо од тоа. Затоа што потврдата стигна од председателот на ВМРО-ДПМН, дека ВМРО-ДПМН е согласно бугарите да влезат во македонскиот устав. И тоа е најголемиот исчекор и врвниот заклучок од таа лидерска средба. Добро. Со тоа се трга стравот кој што му се наметнуваше на македонскиот граѓан. Дали по лидерската средба сте имале контакти со ВМРО-ДПМН? Како? Дали по лидерската средба сте имале контакти? Не, а на некој друго ниво имате контакти? Не сме имале. Генералниот секретар немал и подпредседателите немал. Што е планот за понатаму? Планот е денес да заседава извршниот одбор и централниот одбор на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Како што кажавме, емисијата ја снимаме пред состаноците. На нив јас ќе ги информирам за тоа што беше кажано на лидерската средба, на пресконференцијата после лидерската средба.
И сметам дека СДСМ, како партија која што секогаш ги водела овие евроинтеграцијски и евроатлантски процеси, успешно, дека ќе има мудрост и извршниот одбор, и централниот одбор да донесе заклучоци, со кои што заклучоци ќе се отвори простор за понатамошни разговори со ВМРО ДПМНЕ и нормално со другите политички партии, за да она што беше јавно искажано и практично договорено на пресконференција, кажано, после таа лидерска средба, да започне неговата имплементација и Северна Македонија непречено да го продолжи својот пат во евроинтеграциите. Може ли во СДСМ да имате пречка поради евентуалниот влез на ВМРО да помене во владата? Да има лути поради јас тоа? Јас никогаш не ги прејудицирам одлуките на извршниот и на централниот одбор на СДСМ, ниту па било кој председател на СДСМ предходно ги прејудицирал, бидејќи јас сум бил член на централен и извршен одбор на СДСМ во мандат на три бивши председатели на СДСМ, и тоа истото и јас се придржувам. Меѓутоа, бидете сигурни, тоа го кажав и на пресконференцијата, дека пред да одам на лидерска средба, било да е таа со еден председател на друга политичка партија или на било која друга лидерска средба со коалициони партнери, секогаш се консултирам со партиското раководство. А што ќе се случи со иницијативата за устани измени? Вие претходно најувавте една динамика да поминат во влада, па да одат во собрание. Сега вчера лидерот на ВМРО ДПМНЕ најавува дека тие ќе достават иницијатива за устани измени. Што ви е планот? Не знам што кажал точно председателот на ВМРО ДПМНЕ. Меѓутоа, јас можам да го повторам тоа што го кажав и предходно. На една од наредните седници на владата, иницијативата ќе биде разгледана од страна на владата, бидејќи владата одлучува со мнозинство гласови, не можам да прејудицирам каква ќе биде одлуката, и веднаш штом ќе биде разгледана, ќе биде испратена до собранието на државата, до председателот на собранието, кој што и ја води Комисијата за уставни прашања, и со тоа отпочнува процедурата во собранието. Македонија нема време за губење. Ние видовме како изгледаше неносење на одлуки 10 години. Видовме како изгледаше одбивањето во 2008 година на еден, би рекол, добар компромис со Република Грција. И после години и години, после цела декада, практично, на крај имаше договор кој што беше полош од тој кој што можеше да биде во 2008 година. Дали? Јас сум, се надевам и сум убеден дека пратениците во собранието на државата, без разлика од која политичка партија доаѓаат, без разлика дали се од СДСМ, од ВМРО, ДУИ, Алијанса и така натаму, дека лично пратениците нема да дозволат таа грешка да се повтори. Бидејќи сега е моментот кога има отворен прозорец за влез во Европската унија. Дали, и јасно се гледаат кои се земите, дали би го повикале, јасно се гледаат земите кои што предничат во интеграцијата. Дали би го повикале лидерот на ВМРО ДПМНЕ на нова средба деноја? Јас сметам дека тој процес сега треба да се води на по-детално и на по-оперативно ниво, каде што ќе може да се разговара за детали, бидејќи ние ќе мора да влеземе во процес на дефинирање на рокови, и тоа не само СДСМ и ВМРО ДПМНЕ, туку и политички другите... Политички го зборувате или наистина верувате дека е можен таков процес? Оти не ни е јасно. Прилично нејасно е на сцената дали воопшто има простор за такво нешто или Васко, ова е пиар од дали вие ја гледавте пресконференцијата во клубот на претениците? Да, ја гледав. Дали, дали таму беше кажано дека опозицијата, која што велеше дека никогаш нема да дозволи да се промени уставот, се кажа дека да, се согласуваме да се промени директно уставот и да влезат бугарите? Директно не, индиректно да. Индиректно да. Че, директно беше кажано. Дали се кажа дека ВМРО ДПМНЕ сака да биде дел од власта? Подготвена, ако да. Дуи не е дел од таа влада. Подготвеността од другата страна од СДСМ дојде од мене и исто така сообщение од ДУИ дека и тие го прифаќаат тоа. Сега се работи за модалитети, рокови и начини на спроведување.
Јас сметам дека ние сме сериозни луѓе. Јавно кажаниот збор останува, тој е снимен. И јас ќе ги информирам телата на партијата за тоа што е разговарано и јавно кажано. Дека таа пресконференција беше резултат на средба на која што се разговараше тоа што го кажавме на пресконференцијата. Што ќе правите со Министерството на ДУИ? Па затоа би велам, треба да седнат работни групи кои што тоа ќе го дефинираат. Добро. Океј, ќе видиме, ќе следиме следните дани што ќе се случува. Се разбира веројатно и прерано да носиме некакви финални заклучоци. Пред крајот на ово интервју сакам да ве прашам за една друга тема за која што веќе сме ви поставувале прашања, а тоа е дивоградбата на улица Пластичарска. Кога ќе се руши? Вие најувавте дебата на влада. Да, владата не руши. Обштината Центар треба да го направи. Тоа, меѓутоа, во меѓувреме се случи Државниот инспекторат за градежнични урбанизам да направи вонреден инспекцијски надзор, практично да ги земе документите за овој случај на Обштината Центар и со тоа да го спречи уривањето. Дали сте разговарале со директорот, дали сте разговарале со градоначалникот? Кога ќе ставите темата на дневен ред на влада, бидејќи така најавувавте? Значи, прво, нема потреба да се става темата на дневен ред на влада, бидејќи одлуката за рушење веќе е донесена во Обштина Центар. И Обштина Центар има избрано и фирма, низ тендерска постапка, која што тоа ќе го направи. Во меѓувреме, Државниот инспекторат ја бара документацијата за да направи надзор. На 25-ти, значи пред 12 дена, Обштина Центар го има информирано, известено Државниот градежен инспекторат, да достави назад мислење. Државниот градежен инспекторат идната недела треба да го достави својот наод и да се постапи согласно со наодите и сметам согласно со решението на Обштина Центар, бидејќи се работи за дивоградба, според тоа што е заклучено од нивна страна. Јас морам да ви се заблагодарам на вас, на медиумите, вие одлично си ја вршите вашата работа, што вакви случаи и теми ги држите во јавноста, за да можат институциите да бидат посвесни во својата работа. А јас сум уверен дека директорот, веде директорот на Државниот градежен инспекторат, почетокот на идната недела ќе ги достави сите потребни документи за да може да продолжи понатамошната постапка. Можно е ново одлагање? Сметам дека ново одлагање ќе предизвика од мојот кабинет да биде повикан јавен обвинител за да ја провери целата постапка. Благодарам што бевте дел од 360. Благодарам за поканата. Толку за вечерва. Ова беше премиерот Ковачевски во 360 степени. Пријатно. Еднодневниот министер, чија впечатлива кариера во високата политика почне и заврши за нецели 24 часа, изгледа дека со својата моќна фракција влегува во некој важен аранжман. Што му со колено? Почнува да бара да биде третиран како сериозен жанр. Кроз е сериозна емисија, ти зборуваш пак за Мицкоски, ја мислам вицови за него само ќе кажуваме, пошто нема ништо сериозно во неговата политика. Нела, ме прашате, и во последната колумна напиша виц за него и за Ковачевски, нели? Едноставно, он Ковачевски и Пендаровски излезени се од виц. На политичките карикатури им е најлесно да се прават стрип херои, а толку се моќни што лично ја откриваат причината зошто не би успеала идејата за конституционален реципроцитет со Бугарија. Големата тајна, зошто во нивниот устав се зборува само за граѓани, а не за националности, како белоденето. Етнички бугари во Македонија, во Косово и Албанија нема. Прашање колку етнички бугари ги има во Бугарија, затоа што основата на сите балкански демоси и современи политички нации е македонскиот етнос. Во редот политички гиганти се вбројуваат и оние кои се обидуваат да скицираат некаков концепт кој е барем едноставен за разбирање. Освен што се силни и храбри, темелна вредност на нивната програма е хигиената. Се лажат ако мислят дека ние сме слаби како некои други предходни македонски политичари кои тргнувајќи од своето прљаво газе
А тие што сакаат да го сместат во некоја удобна фотеља имаат голем распон на зборови што не може да се фатат ни за глава, ни за окош. Препреговарање, проба, себе, референдум. Чесно ли е кон граѓаните да се игра со единствениот адут? Ке пробаме поинаку. Не ќе пробаме, ќе дадеме се од себе поинаку. Ќе дадеме се од себе, а ако не успееме, тогаш што? Тогаш повторно ќе прашаме потреба. Никогу изгледа ке нема потреба да се прашува за ништо. Доволно е само да им се верува на тие што знаат. Според Декларацијата за сигурност, работата е завршена. Нима, има измените да ги лапнеме како попче сарма или како оџа локум викаат. Сигурно сте? Гарантирам. И на крајот, што ме така, време е да се разгатиме. Абе, да, идете на одмор, сега цело лето ли ке не замарате со лидерски средби? Стварно не ни се работи, луѓе, жешко е веќе. Без оглед што се уште календарски не е лето. Веќе никому не му се работи. Ама по Македонија.